По вчерашниот прилог на Имнет телевизија, полицијата казнуваше на терен. Санкционирани сите возила на плочникот пред Домот на култура, но сликата денес иста. Центар на градот, а просторот полн со непрописно паркирани возила, со што се создава града слика, се намалува и просторот за пешаците, а се затвора и влезот на институциите. Од јавното предпријатие Стипиони денеска со став дека немаат ингеренција за поставање блокатори на овој простор и дека надлежноста не е нивна. Го контактиравме со обраќањеот инспектор при Обштина Штип Оливера Блажева, но и таа истакна дека незината надлежност е конкретно за улиците во градот Подисарот, со што се огради од надлежност овде. Од кабинетот на градоначалникот пак со став дека овие проблеми кои се наталожени во град Штип треба да се решаваат во соработка со повеќе институции. Реакција треба и од Обштината, и од предпријатието, и од полицијата. Очигледно е дека во Обштина Штип во изминатиот период имало голем број на наталожени проблеми и овие проблеми очигледно е дека е потребно да почнат да се решаваат не само од една, туку од повеќе институции во градот и заради тоа утврдивме дека е потребна една мултисекторска соработка, односно не само Обштината, туку и јавното предпријатие Стипион, како и Министерството за внатрешни работи, заеднички да ги решат токму овие проблеми за кои што реагираат и пешаците, меѓутоа и возачите. На прашањето дали конкретно ќе се реагира за решавање на овој проблем, Шорова Ангелова истакна дека со заедничка соработка меѓу веќе споменатите одговорни институции ќе се настапи на терен и проблемот ќе биде минато. Таа додаде дека на сличен начин ќе се реагира и во решавање на слични вакви проблеми за останати во Обштина Штип.